СДСМ се соочи со една работа која што сме ја криеле долго време или се криела во СДСМ или сме ја криеле, а тоа е дека нивното членство е клиентелистичко, а нашето не е клиентелистичко. А тоа е грешка. И тоа се свати на еден драматичен начин, тоа пред се со доаѓањето на Заев, како на власт пред се, дека всушност голем дел од членовите се всушност таму затоа што чекаа да дојде редот. Не знам зашто е некој се изненадил, да. Па затоа што кај СДСМ секогаш имала една перцепција, барем во високите ешалони, дека ние сме партија која што гради државата. Како државник, државотворна партија и така натаму и така. Кога се соочите вие со база која што не го мисли баш тоа, или која што мисли, особено во последните години, пред да падне ВМРО, дека дајте да дојме на власт за да бидеме како ВМРО, за да се грижиме за своите членови, за да знае, ВМРО знае како со своите членови, тука се како песок се истиснува од рацете целата потенцијално конституирање на некакви